Цивил Медија. Дали сте задоволни од нивото на демократичност во партијата која ве кандидира за претседател, доколку не, што мислите дека би можело да се поправи? Кои се вашите идеи за понатамошно подобрување на демократијата во Република Северна Македонија, особено земајќи во предвид фактот дека повеќето луѓе, без разлика на возраст, ги третираат партиите како неформално биро за вработување? Тука има три прашања, ајде да одиме едно по едно, ќе ме потсетиш, јас сум постар, ако не ги запамтам второто и третото. Значи, еден од најголемите проблеми на македонската демократија од 90-та до денес е немањето на внатрешнопартиска демократија во големите посебно субјекти. За жал, сега ја не би сакал да им го земам лебот на тие што се внатре во СДС или било каде, ја не сум член на партија. Меѓутоа, знам дека внатрешнопартиската демократија има уште бајаги време да се поправа, за да имаме демократија воопшто во државата. Тие се основни единки во политичкиот живот и без партии не бива. Меѓутоа, не сум сигурен воопшто, од партија до партија тоа се разликува, меѓутоа не сум сигурен генерално зборувајќи дека внатрешнопартиската демократија е нешто со што треба ние да се фалиме во држава. А второто беше за демократија генерално. За вашите идеи за подигнување на демократичност. Па, освен личен пример во делот на политичката култура и комуникација со политичките опоненти, која имам намера и ја давам години наназад, имам намера да продолжам да ја давам ако имам таква позиција после 5-ти, мислам дека е нужно да го смениме изборниот модел и да има Македонија една изборна единица наместо шест, по можност без праг или со минимален праг, затоа што мојата теза е дека ако има повеќе политички субјекти во парламентот, демократијата може само да добие, не може да изгуби. А вака сега, знаете, цели, не само етнички партии, него цели мали партии, групации на мали партии мора да се закачат за големата партија на власт или во опозиција, инаку не можат поинаку да имаат свои претставници. И многу е непријатно и не е демократски сигурно кога молите некој си лидер на некоја партија од поголемите да ви даде едно место, две места, загарантирани, незагарантирани. Тоа е понижувачки за секој од нас. Значи, најдобро е една изборна единица која беше предизборно ветување на коалицијата предводена од СДСМ, во меѓувреме се изгуби од актуелност и од приоритет заради сите работи што ни се случуваа. Јас сум за тоа. Значи, една изборна единица, меѓутоа не со висок праг, бидејќи со висок праг нема да влезат повише од пет-шест партии во парламентот. Значи, дури и партија која има 8 до 10 илјади гласови на ниво на Македонија, да може да има еден претставник минимум внатре, тоа е идеално, барем за почеток, за да ја подобриме демократијата во државата. Цивил Медија.